Здраво, деца! Денес ќе зборуваме за сајбербезбедност. Сите знаеме што значи безбедност, а сајбербезбедноста не е ништо друго туку начинот на кој може да се заштитиме од лошите луѓе на интернет. Некогаш ни велеле да не земаме бомбонче од непознати луѓе, а сајбербезбедноста ни вели да бидеме внимателни кога ќе видиме пораки од непознати извори кои се обидуваат да ни го одземат вниманието со подароци и интересни поп-ап реклами. Таквите реклами може да ни бараат лични информации како што се име, адреса или телефонски број. Луѓето кои ги прават овие реклами можат да бидат опасни и не смееме да им даваме никакви лични информации. Со цел да се заштитиме од овие луѓе, потребно е да следиме неколку правила за сајбербезбедност. Правило број 1: никогаш да не даваме лични информации на непознати луѓе на интернет. Број 2: да не отвораме пораки или линкови од непознати извори, бидејќи можат да содржат вируси. Затоа, ако наидете на било какви сомнителни активности на интернет, треба да пријавите на вашите родители, учители или некој друг кому можете да се доверите. До следно видување, сурфајте и бидете внимателни.